Сојузот на синдикати на Македонија смета дека одлуката на зголемување на цената на струјата е избрзана и зголемувањето ќе падне на товарот на граѓаните. Сојузот на синдикатите на Македонија не е организација која што ги регулира цените на одредени услуги или пак производи, но смета дека со одлуката на Регулаторната комисија за покачување на електричната енергија за 7,4%, здравствената криза може многу лесно да се претвори во економска криза. Доколку избрзаното покачување на цената на електричната енергија не биде повлечено, потребно е зголемување на сите плати и пензии во висина на зголемените трошоци за живот или скаласто за најмалку 7,4%, и тоа само за да се подмири просечната потрошувачка на електричната енергија, која што едно домаќинство би го чинело дополнителен издаток од платата, пензијата или другите примања, велат од ССМ. Анализите изготвени врз основа на синдикалната минимална кошничка, како што најавуваат, ќе ги достават до Економско-социјалниот совет со цел да се овозможи покачување на платите, доколку не се отстапи од зголемувањето на електричната енергија. ССМ не сака нашите граѓани, кои ќе бидат оневозможени да ги подмират зголемените сметки на електричната енергија, да станат таргет на извршување од извршителите, и затоа уште еднаш укажуваме дека Регулаторната комисија треба да ја преиспита одлуката за зголемување на цената на електричната енергија, велат од ССМ.